Во текот на вчерашниот ден е поднесена и последната пријава која се однесува на дополнителни 7 лица. Доколку во текот на понатамошната постапка низ истражните действија се утврди дека имамо и други учесници кои не се опфатени со овие над 60 пријави, секако дека постои простор за дополнување на пријавите, односно проширување на действијата против сите лица за кои ќе се утврди дека на било кој начин биле инволвирани во нарушувањата на јавниот ред и мир или во кривични дела поврзани со инцидентите кои се случија на територија на општината Ѓорѓе Петров.